Учениците од Музичкото училиште „Боро Џони“ уште еднаш го потврдија својот квалитет на меѓународниот натпревар по гитара, кој по 20-ти пат се одржа во Ќустендил, Република Бугарија, се вратија со две први и една втора награда. Жирито беше составено од претставници на повеќе држави, а во него беше и мистер Васко Пиличев, професор во Музичкото училиште „Боро Џони“. Оваа година беше 20-ти јубилеен пат на натпреварот каде што ние учествувавме во Ќустендил, Република Бугарија. И навистина беше чест да се учествува, посебно задоволство да се освојат наградите кои што ние ги зедовме, две први и една втора награда. Тоа е навистина голем успех, бидејќи таму има ученици од многу држави, како што се Украина, Унгарија, Бугарија, Македонија, Србија, па дури и од Кина. Така да, јас сум навистина многу горд и многу задоволен што моите, нашите ученици се вратија со толку вредни награди, кои навистина ги заслужија. На натпреварот учествуваа повеќе од 150 ученици и студенти од неколку држави, а нашите сограѓани се вратија со вредни награди. Стојан Стојанов освои прва награда во конкуренција до 15 години. Дуото гитари Стефан Локов и Велјан Дојчинов освоија исто така прва награда во конкуренција на камерна музика, а во истата конкуренција учениците Митко Витанов и Кирил Ичков освоија втора награда. Натпреварот беше за гитара, меѓутоа јас имав, да кажеме, и соло гитара, но и две дуа, значи две гитари. Соло гитарата зема прва награда, едното дуо исто така прва, едното дуо втора награда. Да, колку учесници имаше на натпреварот? Повеќе од 150, меѓу 150 и 200 учесници, значи од најмали категории па се до студенти. И не беше тоа само натпревар, туку беше еден вид фестивал за гитара, бидејќи имаше и секоја вечер по неколку концерти, мастер класови, така да беше баш фестивал за класична гитара, во склоп, нели, се одржуваше и натпревар. Учениците од Музичкото училиште „Боро Џони“ сега се подготвуваат за државниот натпревар кој ќе се одржи во мај, како и меѓународниот натпревар во Ниш.